Изградбата на колекторска цевка и пречистителна станица во Штип е проект кој чека своја реализација. Како што посочија од општината, најголем дел од обврските веќе се завршени. Изминатиот период се работеше на создавање техничка и планска документација, а завршен и процесот со експропријација. Во изминатиот период општина Штип не само што овозможи создавање на техничката документација за реализација на овој проект, меѓутоа и се заврши целокупната планска документација за овој проект да биде плански направен, што значи дека покрај основниот проект се направи и планска документација, а во текот на минатата година и оваа година веќе завршуваме со целокупната експропријација на земјиштето и на недвижниот имот на сите оние кои што се засегнати од поминувањето на колекторската цевка и изградбата на самиот објект. Имено општина Штип во текот на изминатиот период изврши експропријација на 160 физички и правни лица, при што веќе е завршена и исплатата на овие финансиски средства. Во моментот се работи на подготовка на тендерска документација и ова се очекува да биде готово до крајот на оваа година. Веќе наредната 2026 година проектот треба да ја види светлината на денот и да почне да се реализира на терен. Се работи за подготовка на тендерската документација, која што веќе е изготвена од страна на Министерството за финансии и истата е доставена до делегација на Европска Унија, која што е сам финансиер на проектот. Самиот проект е финансиран од ИПА програмата и од овие причини делегација на Европска Унија и го следи целокупниот процес. Во моментот веќе е во завршна фаза евалуацијата на надзорот за изведба на пречистителна станица. Неколку колеги од општината се вклучени во самата комисија за евалуација, а понатамошните чекори се објавување на тендерот за изведба на објектот и на колекторскиот систем и тоа е процес кој што се надеваме дека ќе заврши некаде до Нова година и во 2026 ќе се случи, ќе започне самата реализација на проектот. Колекторската цевка во Ново Село заедно со пречистителната станица треба да бидат за отпадните води на територија на општина Штип. Тоа значи дека може да се приклучат нови населби, но само оние кои се на територија на Штип. Инаку во истокот пречистителни станици има само во Берово и Кочани.